вие пиете Баланс Плюс? Да, всеки ден. Колко често? Ова и на двајцата се однесуваат прашања. Да, да. Много често? Па, со 10 дневно балансираме, пиеме и се под контрола, се е окей. А знаете ли дека со 10 дена редовно потреба се подобрува работата на метаболизмот? Да, да, и веќе го испробавме тоа. Да, да го користиме. А дека по 10 дена редовно потреба се согоруваат вишокот масти во организмот? Па, веќе се гледа. Чека, морам и јава када дзинам. Дефинитивно се гледа. Одма можете да ги познаете луѓето кои што конзумираат Баланс Плюс. Имам уште едно прашање само. Да видам. Шо ве праќав, ова ве праќав. Аха, дали знаевте дека со 10 дневна редовна употреба конзумација на Баланс Плюс се намалуваат потешкотиите во варењето и делотворно влијае на цревната флора? Ова е јако прашање. Па добро, ви тоа веќе осетиме. Добре. За ова прашање мислам дека луѓе можат и награда да ми бараат. Као наградно прашање на квисе. Фала ви многу. Се гледаме. Дали ви...